тешка сообраќена несреќа на патниот правец Окрет Свети Наумово, кој што животот го загубија две лица. Првото лице веднаш на лице место во несреќата починало, а второто лице почина во болница, значи им подлегна на повредите. Станува збор за директен судир помеѓу моторцикл и мотор и комбе. Од засега непознати причини моторот удрил директно во комбето. Дали поради лизгавост на патот, дали поради неприлагодена брзина на патот, тоа ќе каже во текот на утрешниот ден секторот за внатрешни работи и самата истрага која што се одвиваше на местото на несреќата. Контактиравме со портпаролот на секторот за внатрешни работи Дохри Стефан Димовски, од каде што сега засега потврдено е само дека има тешка сообраќајна несреќа и дека на лице место почина едно лице. Од секторот за внатрешни работи најавуваат детали за самата несреќа во текот на утрешниот ден, откако ќе се сумираат сите резултати кои што беа направени на лице место на самата сообраќајна несреќа. Јас само можам да кажам дека еден час беше во прекин патниот правец Охрид Свети Наум токму на местото кај сообраќајната несреќа, се додека траеше увидот на лице место. Толку би можела сега во овој момент да кажам за сообраќајната несреќа. Значи, само дека неофицијално дознаваме дека едно лице од загинатите е од Централна Македонија, а останатото лице е по потекло од Охрид, живее надвор од нашиот град. Значи, сега за сега се само тие информации со кои што располагаме и кои што можам, ете, официјално да ги соопштам во овој момент.